Ова се Македончињата од Големо Острени кои научија да читаат, а пополека и да пишуваат на мајчин јазик. По укинувањето на македонските училишта во областа Голо Брдо пред шест децении, овдека наставата се изведува само на албански наставен јазик. Сега за прв пат се случува тие да учат македонска азбука, правопис, култура, на курсот што го спроведува Македонската партија. Ме радува денес што и гледам среќни многу граѓаните на Голобрдо, што по 60 години го учат македонски јазик и писмо и печатните букви и ракописно. Барање децата да го изучуваат македонскиот јазик има од родителите. Челирим Толја има четири дечиња, три од нив се меѓу оние кои веќе ги научиле буквите и читаат на македонски. А сите тие се пресреќни, во еден здив кажуваат што учат, што научиле. Оти дома го збориме мајчинскиот јазик. Ако го збориме, треба да го научиме да пишат и да читат. Учиме буквите да пеаме, да учиме да пишуваме, све што. А дома како зборувате? Дома зборуваме ние македонско. Прваче, свекој сега нека знае дека прваче сум јас. Звонче звони, а јас брзам, брзам, брзам на прв час. Свекој книга да си земе, дури има уште време. Да не лута, да не скита, нека седне да прочита. Жировница пуста останала, зар за мене невеста немала? Се тоа го реализира Македонската партија во соработка со граѓанската иницијатива „Не има од Прилеп“, а со финансиска поддршка на Европската унија. Во областа Голо Брдо и во Гора не се изучува македонскиот јазик и затоа ние и правиме како партија првите напори со отворање на курсови по македонски јазик, па после поднесуваме барање до владата, до институциите, до Министерството за образование. Има за цел да сите оние што ги имаат изворно македонскиот јазик, си го зачуваат, да можат да го читаат, пишуваат, значи да си ги зачуваат основните културни вредности. Постои голем интерес за отпочнување вакви курсеви во другите села, вели Едмонд Османи. Набрзо македонската азбука ќе учат децата уште од пет до шест села во Голо Брдо.